Имаме еден пренк за Јана. Сега на компјутерот вчера почнав да си играм со програмирање. Преку ChatGPT ми даваше кодови на Python, правев мини игри и дојдов до идеја за пренк за Јана, а пренкот е ова. И да, дечки, едно најобично прашање. Прашањето е дали си глуп. И Јана нормално ќе сака да изберит не, ама тоа е тоа. Не, нема да функционират. Така да, дечки, одиме да ја викнеме Јана и да видиме што ќе кажи, како ќе изреагират. Јано! Кажи. Дојди да видиш нешто. Сега. Јано, треба да им покажеме нешто на другариве на социјалните мрежи, да видат, Пати ја снимаш? да видат каква интересна игра на Python направи вчера. Тоа е квиз. Првото прашање лично за тебе. Ако го одговориш точно првото прашање, одиш понатака во квизот. Дали си спремна? Да. Одиме. И, дечки, Јана е спремна да почне со квизот, така да, Јано? Првото прашање е дали сум глупа. Тоа е најлесно. Одговорот е не. Не си смешен. Не е смешно ништо. Избери го точниот одговор. Не си смешен. Ставете лајк и сабскрајб или фолов каде да го гледате видеово за уште.